Македонија во мало на 12.000 метри квадратни. Цела нејзина историја, традиција и архитектура, испреплетена со стари занаети, народни носии, сувенири и култура. Комплексот Македонско село е лоциран во прекрасната природа на планината Водно, кој освен одмор, чист планински воздух и прекрасен поглед кон Скопје, на посетителите им нуди врвна услуга и незаборавно искуство. Покрај капацитетот за 100 гости, односно 49 соби и неколку ресторани, во овој зимски период на посетителите комплексот им нуди можност да уживаат во традиционалниот амбиент, вкусната храна и бројните активности. Во овој период може да понуди на посетителите, покрај чистиот планински воздух и прекрасниот поглед, нели, кон градот, секако да ги посетат, односно да го почувствуваат традиционалниот амбиент, исто така и да ги посетат нашите занаетчиски работилници, како што се грнчарската, ткајачницата и кујунџиската. Секако да ја посетат и сувенирницата, каде што може да си купат сувенири. И во средината на комплексот постои етномузејот, каде што може да се видат, нели, и да се посети етномузејот, каде што може да се види традиционалните народни носи, традиционалниот народен вес и секако накитот кој што го носеле нашите баби. Имено, како што вели Кристина, на домашните и странски туристи најголем впечаток им остава можноста одблизу да се запознаат со традиционалните македонски занаети, односно кујунџиска и грнчарска работилница и ткајачница, кои се најкарактеристични занаети за нашето поднебје. Би сакала да истакнам дека имаме повеќе странски туристи кои што го посетуваат овој комплекс. Најмногу се заинтересирани за занаетчиските работилници, етномузејот и секако сакаат да пробаат од нашата македонска традиционална кујна. Овој раскошен комплекс ја претставува македонската архитектура од 19 и 20 век, а застапени се 16 автентични куќи од различни региони од нашата држава. Во комплексот се застапени куќи кои што претставуваат различни региони од нашата држава, како што се Делчевска куќа, Кратовска куќа, Тетовска, потоа имаме Беровска, Кумановска, куќа од Скопска Црна Гора, Битолска, Прилепска, Велешка, Реканска куќа, Галичка куќа и Струшка куќа. Реканската, Галичката и Струшката куќа се изградени на три ката, додека пак останатите куќи се на два ката. Македонско село е препознатливо по својот уникатен шарм, а приказната за Македонија се надополнува и со прекрасните ноти на македонското вино и богатата традиционална храна.